почитуван градоначалник на општина Битола, ми претставува особена чест и задоволство во име на Македонска алијанса за европска интеграција, единствената партија на Македонците во Албанија, да ве поздравам по повод 150 години раѓањето на постолот на Македонското национално движење на овој семакедонски собир денеска во Битола. Денес со гордост и почит се сеќаваме на Гоце Делчев, чија самопожртвуваност и храброст се вечен извор на инспирација. Тој не само што се бореше за слободата на Македонија, туку и зазема неизбришливо место во нашите срца и колективната меморија како македонски национален херој. Неговиот пример на храброст и одлучност треба да биде водилка во нашите денешни напори за борба за правата и слободите на македонскиот народ. Но дозволете ми да истакнам дека сме сведоци на негирањето и маргинализацијата на македонскиот народ и македонштината. Ова негирање, за жал, не не заобиколува ни нас, Македонците во Албанија. Ние, како нераскинлив и неоддољив дел од македонскиот народ, се соочуваме со предизвици и притисоци кои се манифестираат на различни начини. Сепак, најалармантна е агресивната политика за асимилација од страна на Бугарија кон македонската заедница во Албанија, особено за време на последниот попис. Бевме сведоци на притисоци, закани, поткупи врз Македонците во Албанија да се декларираат за Бугари, вршени од страна на бугарските власти и екстремистичките групи од Бугарија, поддржани од нивните структури во албанските институции. Во овие тешки времиња, повеќе било од кога ни е потребно единство и решителност. Нека примерот на Гоце Делчев биде наш водич и инспирација. Ние, како Македонска алијанса за европска интеграција, ќе продолжиме да се бориме за правата и идентитетот на македонскиот народ во Албанија. На крај, уште еднаш ви благодарам за вашата поддршка и посветеност кон нашата заедничка кауза. Заедно, сигурен сум дека можеме да го надминеме секој предизвик и да зајакнеме македонската нација.